Ова е хотелот Гранд Палас, некогашниот бисер на туризмот во Охрид. Доколку поминувате покрај охридското шеталиште, сигурно сте се запрашале зошто овој објект повеќе од две децении е целосно напуштен. Хотелот е прогласен за културно наследство во 2016 година, бидејќи е целосно зачувана автентичната фасада. Палас се издвојува од традиционалната охридска архитектура, располага со приземје и соби за сместување на пет катови, ресторан и бар и голем двор за забавни содржини. Хотелот Палас изграден во 1957 година по проект на словенечкиот архитект Едо Михевц, а интериерот е на Олга Русанова. Тука престојувал и Тито пред да биде изградена летната претседателска вила Билјана покрај Охридското езеро. Во последните две децении постоеа повеќе обиди да се реновира хотелот и да му се врати некогашниот сјај, но секогаш се доведува во прашање економската исплатливост на зафатот. Благодарение на заштитата како споменик на културата, единствено е сигурно дека хотелот нема да биде срушен. Иако објектот е сочуван, трпи оштетувања и повремени вандализирања. Графитите и сметот ја нарушуваат сликата за некогашниот символ на модерниот туризам, кој трпеливо чека реновирање за повторно да биде искористен неговиот потенцијал.